Веќе 6 месеци вртоглаво паѓа цената на нафтата на светските берзи. Драстичниот пат од над 40% кај нас не се почувствува, бидејќи цената на дериватите се намали само за 10 денари или 15%. Канал 5 анализа со Борче Пауновски. Борче, добро вечер. На секои две недели се одредува нова цена на горивата која зависи директно од движењето на суровата нафта на берзите. Кога и што може да очекуваме наследната корекција во регулаторната комисија за енергетика? Добро вечер, Маја. Регулаторната комисија за енергетика во понеделник ќе одлучува за цената, за висината на нафтените деривати по кои што ќе се продаваат во следните две недели. Според неофициалните информации, таа ќе се намалувањето ќе биде од 2,5 до 3 денари во зависност од деривиатот. Но иако ова намалување изгледа дека е високо, сепак тоа е минимално споредбено со светските берзи, со цената на суровата нафта која што од јуни навака вртоглаво се намалува и истата е намалена за 40% за паралелите на домашните деривати, за цените на домашните деривати и оние на светските берзи, да погледнеме од следниот прилог. Наместо 40% цените на горивата во Македонија се намалија за само 15%. На светските берзи нафтата од јуни, кога чинеше над 110 долари за барел, падна на неверојатни 66 долари. Тенденција е истата да продолжи да се намалува, велат трговците со деривати. Според регулаторната комисија за енергетика, токму движењето на берзата ги диктира и цените во Македонија, кои се утврдуваат на секои две недели. Па затоа во понеделник, кога треба да се донесе одлука за новите цени, како што велат упатените регулаторите, ќе треба да ги радуваат возачите со драстично намалување. Кај течниот нафтен газ пак состојбата далеку од реална, вела трговците. Иако имаат простор, литар да го продаваат за цена пониска и за 30%, сепак велат дека заработувачката им е најважна и не планираат драстична корекција, токму поради фактот дека овој енергенс кај нас не е со регулирана цена. Па иако суровата нафта поевтинува, автогасот кај нас поскапува, истиот е нус појава при производство на деривати. За разлика од кај нас, цените во соседството кои беа и повисоки пред неколку месеци, сега се исти, па дури и пониски. Таму реално се следи корекцијата на цените на светските берзи. Во последните 5 години бројот на возила во државава е зголемен за 20%, при што сега по улиците крстарат над 411.000 возила. Да, видовме како се движи цената на горивата во земјава, но Брче, што станува со цената на дериватот кој во последно време завзема значено место во потрошувачката? Цената на плинот или автогасот наместо да оди надоле се зголемува. Што е причината? Состојбата кај течниот нафтен газ или автоплинот, автогасот, како што го велат возачите, е најдраматична, бидејќи истиот не е регулиран, никој не ја контролира неговата цена. Наместо регулаторната комисија за енергетика, владино тело, самите продавачи, самите трговци одредуваат за колкава цена ќе го продаваат. Во неофициални разговори велат дека нив според увозните фактури им се исплати да го продаваат дури за цена од 22-23, а во моментов на бензинските станици се продава за цена од 32, дури 33 денари. Од ова најпогодени се возачите кои што имаат возила со вграден плински уред. Предлагам да ги слушнеме нивните реакции. Во ред е намалувањето на цените, меѓутоа со плинот не го регулираат ова регулаторна комисија и релативно висока е цената. Би очекувал негде 4 до 5 денари да биде пониска цената на плинот. Према горивото, према бензинот и нафтата, не е многу скапно, но сепак би требало да поевтини плинот. Према светските паѓања би требало ко порано уште повеќе да паднат. Супер е што паднаат цените на горивата, меѓутоа плинот се остана исто. Цените на дериватите, на нафтените деривати, од понеделник ги знаеме какви ќе бидат, да, кои што се предпоставува дека ќе бидат намалени, но она што не го знаеме, она што не можеме да го видиме е квалитетот на бензините кој што во Македонија не се знае, не се мери, бидејќи кога ќе отидете на бензинска станица, никој пак не ви дава ниту да декларација да прочитате што има во собствениот состав и дали октанажата или калориите се на задоволителното ниво.